Нашиот проект е изработка на посебен материјал, кој што е нов на пазарот, се состои од изолациони градежни материјали од текстилен отпад. Тоа е нов пристап во технологијата, бидејќи се работи за посебна сегрегација и преработка на текстилниот отпад, каде што ние во соработка со Фондот за иновации добивме своевидна поддршка за изнајмување материјали кои што треба да се доработат во однос на докупување. Во тој дел, значи, сме покриени од фондот, каде што, како што веќе напоменав, се врши сепарација на дадениот отпад, прочистување, преработка на истиот и со, нели, по сите европски стандарди се изработува финалниот производ Изонет. До сега не сме продавале на домашен пазар од дадениот производ, бидејќи сѐ уште не е регистриран како трговска марка. Меѓутоа, во тек сме со преговори со Кина, Белгија, Велика Британија за извоз на Изонетот. Со своевидна реклама и промоција на самиот производ, очекуваме дека истиот ќе биде имплементиран од повеќе градежни фирми, каде што истите со самото тоа, со употреба на нашиот производ, ќе учествуваат во на активна кампања за зачувување на човековата средина. Склучен е договор со градежниот факултет и со хемиско-биолошкиот, каде што се испитуваат хемиско-акустичните својства на материјалите.